Од лошото има и полошо. Во април не очекува уште поопасно ковид сценарij од она што го имавме во ноември, алармира доктор Нинад Лазаров за Алфа. Во април не очекува уште поголем наплив и дека доколку веднаш не превземеме драстични мерки, ние треба да очекуваме можеби уште и наредна недела 1500-1600 нови случаи на ден, па и таа бројка нели понатака е логично да се зголемува, од тука понатака произлегува поголем број на хоспитализации, што исто така е евидентно. Огромен е напливот на пациенти со лесни или евентуално средно тешки симптоми кои што ние на примарно ниво се трудиме да ги менаџираме и на вистина веќе станува неиздржливо и неподносливо, како психички, така и физички. На терен состојбата е катастрофална, вели доктор Лазаров. Тој и неговиот лекарски тим секојдневно се соочуваат со судбините на ковид позитивните пациенти, кои голем дел се приморани да се лекуваат дома, бидејќи не можат да дојдат до слободен кревет во ковид центрите. Луѓе поминуваат по неколку денови по ковид центрите наречени, сами си бараат кревети. Нигде нема кревет, а оваму излегуваат на пресконференции надлежните, кажуваат некои бројки кои што се нереални. Каде се тие кревети? Ја навистина не знам. Еки имаме секојдневно случаи кај што имаме потреба од хоспитализација, пациентите чекаат. За да се извлечеме од оваа страшна состојба, итно се потребни поагресивни мерки и подобро менаџирање на здравствениот систем, предупредува доктор Лазаров. Ние од самиот старт на оваа криза пандемиска кај нас локално касниме со мерките и англискиот термин е обсолет. Тие се веќе застарени во моментот кога ги донесуваат. Зошто го тврдам тоа? Мое мислење. Бидејќи еве и вчерашните изјави и образложенија за овие мерки и зошто нема нови, дека се чека на бројките и сето. Тоа не е превенција. Кога чекаш да видиш дали ќе има зголемување, не е превенција. Втора работа, конкретно е сега полицискиот час е нонсенс од повеќе причини, од кои главната е што никој не го чувствува полицискиот час. Ние претходно бевме затворени. Нови рестриктивни мерки бара и лекарската комора, брзиот раст на бројот на заболени, но и исто толку брзото пополнување на болничките капацитети се причината лекарите преку комората да побараат од Комисијата за заразни болести сериозно да ја разгледа можноста за нови рестрикции.